Во Вашингтон големите снежни врнежи и силниот ветер практично го затворија главниот град на државата. Екипите на службите за расчистување беа отповикани и федералната влада остана затворена, но имаше некои кои сепак излегоа надвор на вакво невреме. Не можеа да веруваат на тоа што го гледаат. Не паметам вакво нешто. За 20 години колку што сум во Вашингтон, никогаш не било толку лошо. Службите за расчистување се обидуваат да ги олеснат условите на патиштата, но тие останаат далеко од безбедни. За да излезете на ова време, ви треба теренско возило. Ако го немате, не се ни обидувајте. Во Њујорк, снегот беше помал проблем. До утрината веќе се претвори во водена каша. Градоначалникот веќе имаше наредено затворање на училиштата во очекување на големи наноси на ветер. Но подземната железница иташе непречено кон Менхетен. Таксистите и сообраќајот воопшто течеа повеќе или помалку нормално. Но градот се уште не е надвор од неволите. Велат таму допрва се очекува невремето. Ова е предневреме ситуација. Очекуваме до 18 инчи снег. И тие се подготвени. Пред зградата на Обединетите нации, што беше затворена заради невремето, разочарани туристи од Кина се сликаат, немајќи можност да влезат натре. Библиотеките и судовите исто така затворени, но најголем дел од градските канцеларии работеа. Исто и Њујоршката берза, дури и кога лапавицата се засили и снегот почна да се задржува на улиците. Предвидувањата се дека Њујорк ќе го добие својот дел од овој втор дел од невремето, од околу половина метар снег.